Нови рестриктивни мерки предлага Комисијата за заразни болести, откако бројките на новозаразени драстично се зголемуваат на дневно ниво. Тоа би вклучувало прво ограничување на капацитетот на луѓе во јавниот превоз до 50%, како што беше претходно. Понатаму целосна забрана за секакви настани и крај на работното време на сите економски оператори и субјекти во 23 часа. Се очекуваат законски измени за веќе донесените мерки за носење маска на отворено, негрупирање на јавен простор и домашни гости не повеќе од 4 лица. Сепак, според епидемиолозите, клучни во справување со ситуацијата не се мерките, туку нивното почитување. Ве молам и медиуми и населени. Самите ако не си помогнеме на себе, не може да ни помогнат уште 500 доктори, 500 сестри, уште 20 болници. Сето тоа ќе се исполни брзо, а ние, како што знаете, работиме од март месец панавак. Значи, бараме помош од сите. Дали тоа ќе речеме медиуми, дали ќе речеме политички партии, дали ќе речеме широко население, ја би апелирал на широко на населението, да ги почитуваме мерките заради фактот дека тоа го правиме заради нас, нашите најблиски, нашите фамилии. Во спротивно, непочитување на мерките ќе не одведе до огромен број на заболени, ќе не одведе до преполнување на болничките капацитети. Ние можеме да правиме ротации и колегите да ги правиме од една установа во друга, меѓутоа бројот на тие луѓе е ограничен. Жител на 78 години од Штип денес почина како последица на корона. А во моментов на инфективното оделение има 46 хоспитализирани. 36 од пациентите се ковид позитивни, а 10 се суспектни и за нив се чекаат резултатите од земените брисеви. Информираат од клиничката болница Штип. Од денес се нормализира и работата на сите групи во детската градинка Стибо во Штип. Групата од 12 дечиња која беше во изолација, од денес повторно се згрижени во градинка.